Другарче, ние сме ти најплукачката нација во свет. Значи, плукаме сегде кај што стигнеме и по секој и сешто. Плукаме по политичари, спортисти, пријатели, непријатели, а највише плукаме по сами себе. И сега ако ме прашаш, од кај е овој толку голем порив кај нас за плукање? Тој одговорот е прост, потекнува од минатото. Односно, нашите предци така со плукање се бореле против уроци. И така тоа ни влегло во гени, ни станало традиција. Ако си приметил, кога ќе се роди некое бебенце, доаѓаат бабите и му викаат ту, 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 да го с**ат чавките, живо и здраво, демек да не го фатат уроци. Или па некој кој ќе ти дојде и кој ќе ти рече: „Леле, ама си се пролепшал“, и ти му викаш: „Ќути бе таму, плукни ме три пати да не ме урочиш“, па имаш она п, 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 с краја да е п, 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 Бог да чува и да брани, па п, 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 помири се од место, п, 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 ова, она, и така. Пу да ти се плукнам у традицијата, да ти се плукнам.